Денеска е Интернационалниот зимски ден за возање велосипед или одење на работа или до училиште со велосипед. Дарко, како беше утринава кога ти доаѓаше до Телма во однос на состојбата и метежот, да кажам, дали имаше велосипедисти, бидејќи јас утринава некаде околу 7 часа, слаба беше раздвиженоста. Така, јас доаѓав. За Дарко топло е времево. Па пошто гледам сам дрвеќе чешко ми станува. Па нема кога возиш цела година преку и преку најлодно, преку најтопло, се навикнува човек лесно. И реално е топло, на двор веќе е стварно топло. А и кога човек е почне да вози по првите 2 минути, веќе му станува доволно жешко. И затоа тој митот што го кажува дека ладно време не е за наточак. Сушност го загреваш телото. Да, твојата енергија сама те загрева, не треба како кола пуштиме грење да не загреве. Да, и затоа е многу важно на пример да не се носат дебели капи и дебели јакни, туку повеќе слоеви, за како што не станува жешко кога чекаме семафор на пример, нели кога кога почнуваме се загреваме, да можеме да извадиме еден стој лесна капа некоја или марами како што носат така. Како ти се загрева моторчето, така си ја симнуваш облегата. Парче по парче. И на крај кога хилака ми дојде. Практично на крај да пократки. Каква беше раздвиженоста утринава со оглед на тоа што е Ниливаков интернационален ден, имаше една огромна група на луѓе кои што по социјалните мрежи се здружија со цел нели да се одбележи, така што некако се прошири муабетот и информацијата за овој настан. Голем дел од кафулињата се вклучија. Предпоставувам дека има можност се уште да се вклучат, бидејќи видов дека за реонот за Ѓорче Петров, може би Ново Лисиче. Скопје Север. Скопје Север, да. Кои делови не се вклучени, да апелираме да се вклучат. Па вака сега. И всушност, Дарко, што е целата поента или приказна на овој ден? Ајде прво ќе кажам што е поентата, да. После ќе кажам за да кажеме, да, да се развие муабетот. Значи, работата е вака. Денеска, како што кажа, е интернационалниот ден, идење на работа или на училиште со точак. Бидејќи, нели, значи се вози точак во текот на годината пролет, есен и лето, во зима, барем во Скопје се преметува дека помалку се вози точак. И не само Скопје, сега интернационалниот ден кога се потикнуваат сите да возат, и затоа ние гледавме што повеќе да ги мотивираме тие луѓе повеќе да возат, и затоа што постојат хаштази, например, Winter Back to Work Day, и за Скопје има исто тоа на крај се става. Кога споделуваме на социјалните медиуми дека возиме точаци, например, како што направив Сабајлево, и како што на настанот Winter Back to Work Day Скопје, кој што ги има на Facebook, кај што утрено луѓе споделуваат слики како возат точаци на работа или на школа, со ги мотивираат и другите луѓе да возат. А како што кажа, например, кафичите, рестораните и продавниците, например, како тоа го подржуваат, самите тие кафичи, например, многу од нив даваат одредени попусти или без пари, даваат за топли напитоци, чаеви, кафиња, сале, топла чоколадо. Што може да понудат тоа? Да, и, например, тоа е на работа седен, нели, од Сабајле до 5 сат и одредени кафичи ни пишуваат сакаме да го подржиме денот, дали можете мојот кафич да го ставите на мапа. И како што кажа, Центар, Аеродром, Влае, Карпош, врие кафичи, Скопје Север немаше толку многу што пријавија, а интересно е дека не е само кафичи, имаше и продавници кои што нудат опрема за точаци. Ќе дава попуст. Имаше дури кројачки салони што за приклучија, ама супер, секој што го поддржува некако потрчи како знае. Ако сакаме да мотивираме повеќе луѓе троци да возат преку зима, треба секој да придонесе на свој начин. Ние со возањето, споделувањето, објектите гостилски со давање подобри цени, градот и општините со правање подобри услови за возење. Така. Да, секој треба да си го најде својот начин да го доближи што е можна повеќе и велосипедот, но и да ги измотивира оние кои што ете се малку скептици во овој период од годината за возење на велосипед. Гледам дека целостен си со велосипед и со дури и мајчката, да. Па дури и чорапите имаат велосипедче. Да, но си ги сакам. За велосипедот, за твојот, за како велосипед се работи, можеме малку нешто да кажеме? Да, суштина ова е доста едноставен велосипед, не е ништо комплициран. Се вика хибрид конкретно, бидејќи сепак има предна амортизер велјушка. Не, средна цена е нешто околу 350 евра. Хибрид е бидејќи наменет и за возење низ град, и за возење малце во град, значи водно, кеј, да. Да, малце по-спортски. Го земав да биде специјално со велјушка, бидејќи пред 5 години кога купував јас, Скопје имаше многу полоши услови за возење. Веројатно се сеќаваме дека имаше многу повеќе оштри равници и беше малце родео да се вози на него. Да. Дури и уште тоа го има сега малку негде на некои делови да. ги спуштија. Чат пат некој спуштија, ама се уште не е феноменално. Ама како и да е, барем неколку булевари имаат.
Е сега во такви булевари може да се вози убаво со секаков точак. Јас кога купував сакав да бидам оце по специјален, плус на него си ставив гепек. Гепекот ми е знаносен тука, работи како кабаница на мирници кои си купувам пумпа такви работи, презервни чорапи затоа што рекоаш не дожда да ме фати па си ги сменам чорапите во време. А во суштината е тоа. Обезбеден ти е гепекот се, значи добро. Можеш да го оставиш велосипедот, нема проблем. Па, да чукнам од дрво. Да, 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 добро. Многу важно е како ќе се заврзе. Например, денес кака фич рековме, дават понуди и без пари дават пијалоци. Ако си дават таков кафич, многу важно е точно да го ставаме на видна локација, да, каде што помилуваат луѓе. Да. Ама не само ние. На локација каде што не е позади кафичот, каде што може да дојде некој да го собере, туку на улица, на паркингот, да биде на светло место, да биде на цврст објект, да не биде за ваква подвижна масиќа, туку за бандер или за паркинг, што е стабилен, да не може да кренат заедно со жардинијерата, например. Тоа се мали работи, ја пример носам до сега во овие години. Абе не дай Боже да не науми некој. Точно така. Онака сака, тој ќе ма земе. Тие дојде со нешто... Да, ма наше сигурно што повеќе. Така е. Барем да не ние, да немаме грижа на совест. Така, дека биеме на рад кафенце. Дарко, како е предвиден денеска денот? Дали после работа, кога грото од луѓето ќе бидат нели послободни, ќе има некоја официјална забава за одбележување? Што се плановите? Дали се уште важи можноста дека може голем дел од кафулинијата, рестораните и било кој што сака да ја подржи оваа акција, да се приклучат? Како може да го направат тоа? Како да ја дадат својата поддршка? Повака. Например, како што кажа, кафулињата, а и сите останати објекти, компании, дури може што сакаат да го поддржат, ние сме на точак. На Facebook, на точак, или на Gmail, на Toc.hack, мајмочи Gmail, нека пишат, сакаме ние се вклучиме, како да го направиме тоа? Одговорот е едноставен, пишете во настанот, го повторам, Winter Bike to Work Day, Скопје, на настанот нека пишат, нашиот локал дава вакви поволности, со тоа го подржуваме настанот. Дали ќе биде некој попуст, дали ќе биде нешто друго, нека бидат креативни. Нека смисла да. Така, цел ден трае, некој кафиќе го направи да биде тоа до 2 сат, некој го направи до 5 сат, да биде некој го направи цел ден. Некој продавниците така го има цел ден. Како сакаат, битно е секој да има свој мал придонес. Нека не пишат на точак или во настанот нека пишат, ние го подржуваме така и така настанот. Со тоа другите луѓе што возат, што го следат настанот, ќе видат и ќе се мотивираат да се приклучат и тие на својот начин да дојат во локалот, да купат нешто можеби. Така, како помина зимава во однос на велосипедистите, со оглед на тоа што ти одиш секој ден на работа со велосипед, ние споменавме дека зимава, речиси да немавме зима. Да. Меѓутоа, не зборувам во поглед на ниските температури, зборувам во поглед на загаденост. Да. Како се движат велосипедистите низ загаден воздух во Скопје и ширум републикава? Кое е решението, бидејќи во секој случај не е решение нели да одиме? Да не се одиме... вози, не е решение. Да, апсолутно. Вака, ќе направам ретроспектива. На точак постоја веќе 5,5 години, скоро 6. Јас возам точак веќе 7-8 години секој ден. Кога пред 7-8 години возев точак, возев многу малце. Да, и тоа беше загадено, може и помалце, може и повеќе, не се мереше, не се знае, ама тоа и помалце се вози, никој немаше маски. Последниве 3 години почна да се вози повеќе во зима. Сега има оваа година уште повеќе него било кога претходно, ама оваа година плус уште повеќе луѓе носат маски. И тоа е многу важно. Кога се вози точак, да се земе убава маска. Тоа значи маската да биде преку целото лице, да може убаво затвори тука на носот, убаво да дихтува, што се вика да не влага воздух од страните, да не биде само хирушка. Вакуум да дојде да. За дури како напри, длабоко вака да се осети дека не влага од страните воздух, или кога се дува дека не искача воздухот. Ако памтиме нели тие FFP2, FFP3 што пропушта 95 или 99% што одржуваат од честичките, кога се купа многу важно тие работи да се запазени за маската. Година повеќе луѓе возеа него претходни години со маски, ама по друга страна и годинава, барем според мене и моите видувања, беше значително помалце загадена на претходните години. Имавме да, некои статистики, ако се направат, датата година било многу позагадено од колку ова. Да, сепак не е доволно, сепак е загадено во Скопје, не се лажеме, треба се внимава тоа, но кога се вози точак, тоа е важно. Маската се стави и многу важно, например, ќе кажат некои луѓе, па да, возам точак, повеќе се задишувам. Кога се вози кола, например, се вози веднаш позади успухот. Че позади сите тие автобуси, камиони, дизелаши што загадуваат и влага директно во колата. И ако седиме, ние го дишаме тоа цело време. Ко возиме точак, ем носиме маска, ем се движиме барем 1 или 2 метра далечени од колите. Да не го дишиме директно тој загаден воздух. И тоа е важно само значи, се носи маската и да се внима како се вози. Толку може да не се задишуваме, ама кој како сака може вози. Да, од друга страна пак и добро е што ете барем на некои локации се подобрија условите, односно со создавање на одредени велосипедски патеки на партизански одреди на Илинденска. Да. Значи, тоа се местата, меѓутоа треба уште многу да се работи за и во
останатите делови во останатите општини, на пример Кисела вода, нит велосипедска патека има, нит низ уличките исто така нема. Патеката само по Сава на булеварите немаме уличките, исто така не се доволно добри. Има коли на секаде паркирано. Еве гледаме некои се другите општини почнуваат да поставуваат и столбчиња, дури тоа и да... е многу практична работа. Да. А безбедна е. Не за друго. Кога се возите во школа, не може да се иде низ коли. Детето е ниско. Кај Петрача колата е волко високо како паркирана. А детето од Петрача може колата да го иде. Многу е важно да ги нема колите. Топчиња и не можат и автомобилите се паркираат на, да, на тротоар, што е добро да можат пешаците нормално да се движат. Да, да. А работата е пешакот на врвот на пирамидата на транспортот. Веќе користи нели свој начин на транспорт, не загадува. Плус сите сме пешаци во текот на денот. И во кола кога влагаме тие 10 метра кога одиме до кола сме пешаци. И во продавница кога одиме и кога сме во автобус, сепак сме пешаци. Пешакот треба да е на врвот на пирамидата. И кога идеме во градинка, ние не се паркираме во градинката, така, се паркираме на паркингот. И затоа многу важно е да направен убав начин, безбеден транспорт за сите. Да, во уличките малечки, колите бидат тргнати од тротоарите, за може да се движат пешаците на тротоарите. Велосипедистите да возат или на велосипедски патеки, или на самата улица низ Маалските, каде што е зона 30. Не на булевари, освен ако не е блокиран пристапот до велосипедската патека. Така. Дарко, спомена дека може би 7-8 години возиш велосипед, од самите почетоци си дел од иницијативата на, на Тучак. Се залагате многу и голем дел од оние добри работи што му се случија на Скопје се токму резултат на вашата борба. Таа борба заеднички продолжува, се разбира. Какви се плановите за оваа 2018 година? Што е следно? Значи, последно нешто, ако не се лажам, или оној семафор кој што го добија велосипедистите, еден, ако не се лажам, во, во Скопје. Што е планот да се направи ново или да се... Кои се вашите услови кои што ќе ги барате од градот за да се обезбедат? Значи, вака, тоа што треба да го представам на Точак, што е. На Точак е неформално одржение на ентузијасти кои сакат подобри, подобри услови за возење велосипед во градот. Ние комуницираме со општини, со институции да ги подобрат условите тие во градот, дека не сме ние тие кои што ги правиме улиците, тие што ги планираме. Како што сме сведоци последните години, нели се проширија многу булевари и на сметка на пешаците и на велосипедистите. Токму градот и општините се имаат моќта да ги направат подобри условите. Кажа првиот велосипедски семафор беше на првата велосипедска лента, а таа на Климент Охридски, нели од Илинденска до Јосиф Броз Тито гимназијата. Да. Таа е направена баш бидејќи тој булевар се прошири на сметка на зеленилото што беше претходно, да, и пешаците и велосипедистите беа оставени на волкав простор. Беше одземан 25 см од секоја лента, три ленти, тоа 75 см доволно за тоа чак да може да помине. И таму се поставиа столбчиња кои што сепак не се доволно цврсти, луѓето ги прегазуваат и паркираат сепак на патеката. Исто апелираме кон МВР, повеќе да казнуваат, да ги спречуваат прекршителите на законот, бидејќи кога тие го кршат законот, не ставаат нас на ризик да возиме помеѓу коли. И плюс се прави сообраќајан метаж, МВР да ги направи безбедни условите за возење велосипед и за пешаците да се останат, да не се крши законот. Не праша нас што ни се плановите за оваа година. Па, пред се ние повторно идеме на три правци. Првиот е, мотивираме луѓе повеќе да возат точаци. Безбедноста е во бројката. Што повеќе луѓе точаци возат, толку сме повидливи. Со тоа ќе помалку загадување, помалку метаж и ние ќе бидеме побезбедни, тоа ќе знаат дека сме на патеките ќе не гледаат. Апелираме кон општините да направат подобри услови, тоа значи да направат подобри велосипедски патеки, да ги чистат, да нема срче, да нема трња на нив, да нема костени, да ги следат сите равници, да направат безбедни. Исто така пешаците да не се движат по велосипедски патеки. Те, да, тоа може беше тука. Пешаците да седат на пешачка, велосипедистите на велосипедска и да не се мешаме. Кога идеме ние по пешачки вршиме на нив, тоаш они доаѓаат кај нас. Секој си има своја посебна лента, така е најбезбедно и најдобро за сите. Да. Помалите општини што може да направат. Кој што кажа да постават столбчиња на тротоарите. Во Скопје посебно исто така во другите мали градчиња, сите коли се на уличките, веќе немаме детски джагор, немаме детска смеја на улиците, баш заради тоа што коли има таму. Може да почнат со настани како еденска е Bike to Work Day, може да има ден без автомобили. Еден ден, една сабота, една недела, нека биде денот без автомобили. Да се замолат соседите да ги трнат колите и тој ден да биде забранет таму сообраќај. Децата може да играат школка, да чкртаат на улицата, да се посетат, дека убаво таму може би, тоа ќе ги мотивира самите граѓани да не паркираат таму, туку да се бутнат својата кола на својот паркинг. Да остане улицата слободна и да биде успорен сообраќајот. И трето, институциите
имено МВР да ги спречуваат прекршителите на законот, а и други институции како денеска, например, ја сакам тоа да напоменам. Денеска многу институции што влада, што град Скопје, што животна средина и слично, МОН например, што така веќе Back to School Day за училишта, им пишува на своите вработени да ги потекнат да возат очак до да дојдат на работа со да, со велосипед. Такви институции државни и приватни да ги мотивираат своите вработени да возат очак, а тоа може да го направат преку градење на паркинзи, поставување паркинзи пред своите институции, давање некакви финансиски улеснувања, да речеме ако идеш точак 20 дена месечно, добиваш 3% покачена плата. И со тоа пред се се ослободува паркингот за ако сакат посетители за коли. Исто така може да доаѓа точаци се уште. Значи вин-вин е. И општините да, има начини како да се измотивираат вработените да доаѓаат почесто со да, точно. Со велосипед. И како четврто, ајде, ќе мораме да го заокружиме младот. Ајде заокружуваме. Ајде повелите. Може фала. Значи вака. Што ким порачаш на гледачите? Ким порачам? Возете точак низ цела година. Добро е за вас, добро е за околината, добро е за градот. Сеоѓе сме дека Скопје е добро за возење точак, релативно низок е. Јам убави денови за возење, зима, дури да не видовме снег, немаше никогаш во Скопје. Следува пролет. Ако можат нашите постари жители да возат цела година, можеме и ние да се гледаме на останатите. Ако можат и во Холандија и во Фински, каде што има снег, можеме и во Скопје. Да возиме точак на целата година, возиме точак и денеска, и утре, и задутре, убави за Скопје, убави за нас. И да гледаат. Да гледаат Тучинска на Телма. Нарава. Така е. Фала ти многу поздрав за сите. Се гледаме на скопските улици денеска. А вие, се надам дека ве мотивировме со овој разговор, извадете го вашиот велосипед некаде од подрум, од гаража, од каде и да, и припремете го за денеска да се видиме на градските коловози.